Еве денес, на наше огромно задоволство, имаме чест да бидеме домаќини на една поголема група на гости од соседна Република Бугарија. И тоа токму, еве, почитуваниот господин Тотев, градоначалник на општина Сандански од соседна Бугарија и членови, кметови, дел од локалната самоуправа од општина Сандански. Би сакала да кажам дека општина Струмица е секогаш отворена за соработка на било каков план, пред се планот во прекограничната соработка со било која од општините од соседна Бугарија, и тоа го има правено во поранешниот период со дел од општини од Западна Бугарија, и се надевам дека таа соработка ќе продолжи и понатаму, и токму оваа денешна средба со оваа голема група гости од општина Сандански, значи, ќе ни биде, еве, еден само почеток во градењето на пријателска соработка, на активно партнерство и, се разбира, на идејни развојни проекти. За имплементирање, значи, на овие проекти од ИПА програмата, значи, кој искористувањето на фондовите од ИПА програмата за прекогранична соработка, се разбира, проекти кои што ќе произлезат од размена на мислења и идеи, кои што ќе бидат во интерес и на општина Сандански и на општина Струмица. Ви благодарам.